Од првиот ден на кампањата јасно кажувам дека јас ќе бидам градоначалник на сите и за сите. Оваа канцеларија е едно место повеќе каде ќе се сретнуваме со граѓаните на Битола за да разговараме и да се договориме како да си ги подобриме, како да си го подобриме живеењето во општината. Секој од нас се соочува со проблеми и тоа секојдневно. Дали е тоа вработување за младите, сообраќајниот хаос кој владее во градот, заглавените предмети во општината, проблемите ги знаеме сите, но дојде време заедно и да ги решаваме. Моите проекти произлегуваат токму од вакви директни средби со битолчани. Тие беа прецизни во барањата, јас како иден градоначалник да работам на привлекување на нови инвестиции пред се. Прв приоритет ќе биде отварање на нови работни места во општината преку директна поддршка на компаниите, но и на малите фамилиарни бизниси и дуќанџиите. Втор приоритет во мојата програма е интензивна реконструкција и изградба на општинската инфраструктура. Улиците, кружни текови, сведоци сте како дојдовме досега, довде, по улицава, основни училишта, паркови, градинки, спортски мултифункционален комплекс. Тоа е она што фали за да имаме едно современо живеење во градов. Конкретни проекти за намалување на загадување во Битола се и гасификацијата и топлификацијата на Битола, процеси кои изминати ве 4 години беа закочени. Почитувани, јас сум само едно лице, битолчанец, кој својот личен и професионален капацитет и кредибилитет го става на располагање за подобрување на животот во општината. Од друга страна, Христо Кондовски, менеджерот за живот на Рати на Социјалдемократскиот сојуз, е човек со повеќе лица. Поедно за секоја прилика, а сите со единствена цел за негова лична корист. Иако тврдеше дека не располага со државни пари и дека бизнисите се резултат на неговата способност, се покажа дека не е така.